Општините Кочани и Виница се вклучени во огласот што веќе тече, а што го објави Министерството за земјоделство за давање под закуп на државно земјоделско земјиште. Предмет на постапката е земјиште на кое нема подигнато насади, врз кое не е востановено право на закуп, право на плодоуживање, за кое не се води постапка за денационализација или пак не постојат други пречки за доделување на земјиштето под закуп. Површината за која што може еден понудувач самостојно со геодетски елаборат да достави понуда и да ја добие по јавниот повик за една, повеќе или дел од катастарска парцела изнесува најмногу до 3 хектари. За разлика од досегашните огласи во кои Министерството ги објавуваше расположивите парцели, со овој јавен повик земјоделците имаат можност самоиницијативно да пројават интерес преку изготовка на геодетски елаборат и прибирање на сите потребни документи за земјиште за кое имаат информација дека е слободно. Целта е да се стави во функција целото расположиво земјоделско земјиште, вклучително и оние парцели што не се атрактивни. Според техничката спецификација во повикот, просечната почетна цена за закуп изнесува 4979 денари од хектар во атарот на Кочани, додека на територијата на општина Виница просечната цена за закуп изнесува 4959 денари од хектар. Земјиштето може да се искористи за подигање долгогодишни насади, оранжерии, долгогодишни насади со лешник, маслинарници, други земјоделски култури за период до 15 години, за ливади во истиот временски период, за брзорастечки дрвја, рибници и спортско-рекреативни активности, како и рурален туризам. Намерата е сите земјоделци кои се занимаваат со земјоделство и кои сакаат да го прошират своето производство или пак да започнат агробизнис, да дојдат до земјоделско земјиште. Рокот за поднесување на пријавите за учество на јавниот повик е до 22 јануари, а заинтересираните земјоделци подетални информации можат да добијат и на веб страницата на Министерството за земјоделство.